Да живее Република Македонија! Значи, без намера да го промовирам тој говор. Го видовте говорот. Фала му на Бога што сум го кажал, прилично јасно и гласно. Мислам дека така требаше тогаш, а и сега, претседател на држава да зборува. Заради тоа што во оваа држава има еден народ кој што е доминантен по бројки, а во политичкиот систем и во општествениот живот потиснат, омаловажен, бришан, трган на страна, ставан со рецки во документи и така натаму. Еден народ за кој што нема политички првенци кои што се борат за него. И тоа едноставно не беше битно за тие делегати, а па и кој знае, пошто Јанушев ја водеше таа операција, кој знае дали делегатите како што гласале и бројките како што излегле се соодветни. Знаете, не е битно кој гласа, битно е кој брои. Ја, бидејќи знаев кој брои на таа конвенција, после овој говор се спакував и си отидов. Веќе бев у Кичевско, кога ми јавија дека сите гласале за Гордана. И многу се изненадив. Не, се шегувам. Не се изненадив. Знаев дека ќе гласат сите за неа.